Согласно одредбите на Министерството за образование и наука, вусите училишта во Македонија ќе бидат спроведени екстерни тестирања. Ќе бидат опфатени сите средни и основни училишта, без да се најави кога и во кое училиште ќе се изврши тестирањето. Минатата седмица одржани се советувања со дел од основните и средните училишта во врска со престојните екстерни оценувања кои ќе се одржат на крајот на учебната година. Во Министерството е набавен нов сервер и подготовките се во тек. Само дел сега ќе бидат опфатени повторно, значи во декември месец имавме неколку училишта, сега веќе бројот е поголем, некаде околу 70 училишта ќе бидат опфатени во овој бран на екстерни проверки. Од она што успеав да го дознам е дека ќе има прашања кои што ќе бидат повеќе од општи теми. Целта не е проверка на знаењето, значи во оваа фаза тука е проверка на системите. Доколку системите се во ред, во таа ситуација ќе се продолжи и понатаму со проверка на сите останати училишта, се со цел да се заокружи една целокупна слика за тоа колку екстерното оценување на начинот на кој што е предвиден ќе може успешно да се заврши во сите училишта. Во основните и средните училишта се информирани за ваквиот начин на екстерно тестирање, при што најавуваат дека ќе овозможат услови